Добре, криптоентузиасти, днес имаме една много битна тема, а това е практично дел от анализа на коини и токени плейлистата, където, както ще кажахме, освен за обработка на основна анализа на овие токени и коини, които са топ 100 по Market Cap, некога ще работим и ваков тип на тематики, како што е денеска новата надграба на Ethereum, која што е много битна. Нормално сега за сега се задржуваме на Ethereum како нормално еден од најголемите, т.е. второ по-големи на блокчейн во светот. Со тоа што како ќе се движиме понатаму, нормално кога имаме некои соодветни надградби, како што наскоро сакам да ја покриеме надградбата на Matic Polygon во Pol 2.0. Значи, на тој начин практично наградуваме оваа плейлиста и со многу други типови на анализа, како што во оваа ситуација е соодветна надграба. Значи, се што останува за засебни токени и нивна обработка ќе биде во оваа плейлиста. Така да би ви препорачал на оние кои што го следат нашиот канал да обрадат внимание на оваа плейлиста, затоа што овдека најголемиот дел од поголемите проекти се веќе обработени со основна техничка анализа, а гледате веќе правиме и напред. Е сега, што е толку битно за Ethereum новата надграба која што очекуваме, односно Ethereum Improvement Proposal 4844. Ќе објасниме се, затоа што во овој филм старинг Виталик Бутерин, The Blob, секоја чест кој го направил постеров за новиот апгрейд, браво, но пак, значи, ова е една од најбитните работи која што моментално се многу потребна на Ethereum. Зошто е тоа така, за почеток прво да објасниме? Значи, Ethereum е, така речено, втора генерација на блокчейн, значи истиот потекнува од онаа генерација со XRP, каде што Ethereum е првиот блокчейн во светот кој што има смарт контракт компатабилност, односно истиот дозволува врз неговиот блокчейн да се градат други проекти кои што потоа веќе не се коини, туку имаат свои токени базирани на блокчейнот на Ethereum. Така да, овој првиот блокчейн од таков тип во светот, нормално, но за жал е само втора генерација, значи дека, нели, неговиот софтвер е генерално доста застарен. И сега ова е моментално начин како да се надмине тоа, со тоа што прво и најбитно беше да се премести од Proof of Work во Proof of Stake, зашто ќе поразговараме малку подоцна, а сега веќе работат на негова надграба. Зошто го велиме тоа? Затоа што иако е моментално Proof of Stake, кој што, нели, е многу полесен за надграба, истиот е многу понапреден како механизам, како протокол, тоа не го менува фактот дека и понатаму истиот има само 15 трансакции во секунда. И како што можеме да видиме во однос на тоа колку е моменталната цена на трансакции, значи беше 91 пред само неколку секунди, еве сега е 54. Значи ова е, за да можеме да видиме колку би коштало тоа во долари. Значи ГВЕИ е основна единица на Етериум, помала од Етериум нормално, каде што можеме да ја користиме со цел да видиме која е моментално значи вредноста на една трансакција на Етериум. Сега моментално е 2 долари, пред само, ви кажувам, значи пред само неколку минути беше 91, што е 3,6. Значи прво можеме да видиме дека трансакцијата многу варира. Второ, истата многу се качува. Зошто го велиме тоа? Погледнете само во последните 7 дена, значи истата достигнала максимум од 289 ГВЕИ, што значи дека истата достигнала, значи во одреден момент во овие 7 дена наназад, вредност од 11,6 долари за една трансакција на Етериум. Ваквите скапи трансакции заедно со многу бавниот механизам, кој што само 15 трансакции во секунда процесира, го прават Етериум да биде непрактичен. Ако нема Layer 2 солуции, истиот е крајно непрактичен. Значи, крајната цел која што се обидуваме да ви ја покажеме сега моментално е зошто имаме многу повеќе Layer 2 солуции, и тоа Matic, односно Polygon, и Optimism, односно OP, за разлика од Етериум во нашето портфолио. Следниот дел, следната надграба на Етериум, ќе бенефитира многу повеќе за Layer 2 солуциите, отколку за самиот Етериум. Тоа е битниот момент. Е сега како, ќе објасниме во следново видео, нормално. Значи, кога што кажеме, главниот проблем е тоа. Главниот проблем е буквално како да ја намалиме практично самата цена на транзакциите и да го забрзаме самиот блокчейн. Значи, овдека и самиот Бутерин кажува дека следниот практично апгрейд, значи прво беше мерџ, сега ќе поразговараме и за сите степени на апгрейд, да знаете, нели, каде е моментално Етериум во однос на оној роудмап кој што го поседува. Значи првиот беше мерџ, тоа беше буквално промената од Proof of Work во Proof of Stake, од майнери во практично, нели, нодови. И сега моментално да слушаме што има да каже самиот Бутерин во однос на ова што се очекува моментално.
when can we call Ethereum done if we really have to call it done? End of 2023. 2023 is going to be the year when rollups really come to maturity. We have 4844 that gives rollups more space, and we have the trading wheels on rollups that really get weakened a lot. That kind of gets us to like most of sharding being finished, and then rollups going fully trustless, and then there's full dank sharding. For me personally, I think after the changes, that would be the first point where I would feel comfortable saying, even if nothing else happens past that point, I would be happy with Ethereum. Значи, оно што се обидува да го објасни сега во кратки црти е дека со оваа надградба, он очекува дека основната, така речено, функционалност на Ethereum е, барем до овој момент, солидно напредната и дека според него, дори да нема веќе ниту една надградба, ќе биде сосема солидно практично практичен, значи ќе може да се користи. Е, зошто го вели тоа? Затоа што вели со оваа нова надграба, прво, значи ролап солуциите, како што се Optimism, Arbitrum и Matic, односно Polygon, се веќе практично, нели, користат постојано, со тоа што дополнително сега ќе бидат уште повеќе интегрирани во самиот Ethereum, со ваквата надграба на EIP, значи Ethereum Improvement Proposal 4844, каде што буквално почнуваме со прото-денк шардинг, а потоа продолжуваме кон денк шардинг. Е, сега да објасниме се поред, затоа што малко е збунувачки се тоа што го кажав, ако не сте подолго време во оваа сфера, дополнително морам да признам дека и за мене е доста збунувачки, значи јас ви го кажувам ова од аспект на економија и право, така да може би има некои грешки, но ќе се обидам да го објаснам колку што можам повеќе. Ако имате некои забелешки, би ве замолил да ги запишете во коментар под видеото, со цел нели да се исправам јас, а и другите да видат ако нешто погрешно сум направил. Е сега, надграпата нема да биде на крајот на 2023 година, со оглед на фактот дека имаме само уште 10 дена. Ќе биде во почетокот на 2024 година. Ова е најновата, значи статија која што успеав да најдам, со цел да видам точно што се случува, каде што истата, значи надграба ќе биде наречена Канкун Денеп. Или они на кратко ја нарекуваат Денкун. Поради некоја причина, како и да е. Значи Денкун, тоа е награбата која што чекаме. Се сеќавате претставивме Шангај и Лондон, сега треба да чекаме Денкун награбата, затоа што оваа надграба ќе го инкорпорира и IP 4844, но и неколку други. Ќе разговараме точно за 4844, пред да стигнеме таму би сакал да напоменам дека има повеќе пропоузал, значи ова се неколку практични интеграции во една надграба. Значи ова е она, ако се сеќавате, како што беше, например, го следевме тоа со Шангај апгрейдот, каде што нели се додаде стейкинг, но сето ова треба да помине преку трите тестнетови на Етериум и еден по еден како успеваат да го интегрираат, така конечно се интегрира на целиот Етериум. Така да ова ќе потрае, ќе биде и да речем малку возбудливо и опасно, но како и да ќе го проследиме постепено како се случува, затоа што е многу битно, а сега ќе објасниме зошто. Е сега, значи најбитната работа која што денес ќе разговараме е 4844 proposal, а тоа е proto-denk sharding или почетокот на sharding на Етериум. Додека останатите 1.1.5.3 aims to economize on-chain data storage costs efficiently using block space. Значи овде капактично ќе направат реконструкција на самиот блок, со тоа да едноставно имаме на некој начин реорганизирање на меморијата која што има еден блок и да биде по-економичен. Seeks to bolster the architecture of cross-chain bridges and staking pools, enhancing security and functionality. Значи овој пропозал 4.788 ќе направи практично надградба на архитектурата на cross-chain bridges. Ова се оние мостови кои што се уште се користат за размена на капитал и пораки помеѓу различни протоколи и стейкинг пуловите нормално, и на тој начин практично ќе ја подобри безбедноста на самиот протокол. Следниот е 5.6.5.6. Proposed subtle yet significant modification to the Ethereum Virtual Machine EVM for improved performance. Значи моментално имаме и надграба која што ќе направи така речено подобрување на самата Ethereum виртуелна машина, која што е клучна за smart contracts. Значи smart contracts буквално имаме само поради оваа Ethereum виртуелна машина. 6780 advocates for the depreciation of the self-destruct function, thus eliminating the ability for smart contracts to be terminated through this call. Искрено ова не знам што е, но верам дека ова е за оние кои што имаат апликации. Според оно што може да го прочитам, ова е некаков тип на код кој што може да го внесете за да ја едноставно ја само уништите апликацијата која што сте направили, оној смарт контракт. Не знам точно што е ова, но претходните се доста јасни, јас мислам, значи нели. Нема нешто посебно што треба да се објаснува за нив. Е сега, зошто е толку битен овој, значи овој дел?
Значи, во самиот roadmap, кој што веќе е познат за Ethereum, значи ова е официјално поставен roadmap, иако истиот не се држи точно датумите, што е сосема нормално, за Ethereum тоа е очекувано, значи чекавме за мерџ 2 години. Но како и да е, значи, идејата на roadmap-от е буквално да ни даде целини во кои што очекуваме одредени на некој начин напредоци на Ethereum во определен сектор. Зошто го велиме тоа? Значи, првиот, ако се сеќавате, беше да мерџ каде што буквално се промени целиот практично механизам од Proof of Work во Proof of Stake. Со тоа што знаете како, ова многу добро го објаснија. Значи, ова што го направија, затоа и толку бевме возбудени кога се случуваше, кога би требало да го објасниме на лайк, знаете како изгледа. Тоа е како на кола, која што моментално е на бензински погон, така, моментално на бензински мотор, замислете да треба да го смените моторот додека е во движење и без при тоа да запре. Се разбираме? Значи, буквално они тоа што успеја да го направате, да го сменат целиот тој погон практично на Ethereum, во оваа ситуација, или бензински мотор, или Proof of Work, во Proof of Stake или нодови, буквално во движење без истиот да запре или па да има некаков тип на краш. И секоја чест успеа да го направи. Тоа значи е секоја чест, само толку имам да кажам. И затоа беше толку нели успешно, значи прв пат во историјата некој успеал такво нешто да направи. Значи тоа е исто како да правите апдейт на одредена програма додека работите не само вие, туку уште стотици илјади луѓе работат на истата програма во исто време, а вие правите апдейт без при тоа да направи краш програмата. Значи како да ви обясам, браво. Е сега, следниот дел кој што треба да го направиме е Search. Тоа е уствари дел кој што започнува со овој Denkun upgrade или 4844, со тоа што имаме уште неколку потоа. Значи, зошто е битен овој upgrade толку многу? Ова е моментот кога конечно Ethereum ќе се врати назад во трката за Layer 1. Зошто го велиме тоа? Затоа што сите други Layer 1 имаат многу подобар перформанс за разлика од Ethereum. Заради тоа што истиот е доста стар. Станува збор за, како што кажеме, втора генерација на блокчейн, сега веќе е стигнато до четврта практично, во однос на тоа како се конструирани самите блокчейни, со тоа што пазите сега. Значи, замислете, вие буквално се враќате назад во трката, откако, да речем, целосно сте биле заменети, така речено, по технологија. Значи, главната причина поради која што Ethereum се уште се користи, се Layer 2 солуциите, кои што му дозволуваат практично да имате апликација на Ethereum, да ви функционира на Ethereum, но да имате многу помали цени на трансакции и многу поголема брзина, само заради тоа што истата таа апликација ја имате на овие Layer 2 солуции, како што кажавме. Оптимизм, Арбитрум и Матик, односно Полигон. Додека, во исто време имате, како што кажавме, солуции како Кардано, Солана, Полкадот, Алго, значи сите овие, еден куп ги има, кои што се многу подобри од самиот Етериум. Е сега, како истиот се враќа назад во оваа трка? Значи, буквално преку Search моментално овој Pro-Denk Shard, кој што ќе го објасниме цикл прочекор, ќе зголеми и брзината на трансакции и ќе зголеми колку практично ќе кошта една трансакција. Значи, практично ќе намали во оваа ситуација, ќе направи поевтина да биде. На тој начин, он буквално ќе се врати во трката со овие нормални, други да речем блокчини, кои што се доста понапред. Тој дел е главното што ќе го објаснуваме, но пред тоа морам да напоменам дека имаме уште три останати делови од roadmap-от, кои што треба да се случат нормално во иднина, бидејќи кој Verge. Verge е промена на Merkle 3 на Ethereum, кој што тоа ќе се нарекува Merkle 3, како што кажуваат они, и буквално ова е надградба на начинот на кој што чуваат меморија, практично преку овој Merkle 3, нов, така речено, механизам на чување меморија во оваа ситуација. Значи, во оваа ситуација практично ви имате scalability надградба, каде што ќе може многу повеќе апликации да издржи во исто време да работат на самиот Ethereum. Делот со Purge е исто така многу битен, каде што нодовите ќе имаат потреба да чуваат меморија само до, ако не се лажам, една година наназад, да, точно една година наназад, и ќе се намалат многу спецификациите за тоа кој може да биде нод. Односно во оваа ситуација, ова е дел од кој што, ако сте го слушнале Виталик, објаснува дека буквално луѓето ќе може да бидат нодови со својот телефон. Значи, буквално вашиот телефон ќе има доволно спецификации за да има нод на Ethereum и буквално да постојано помага во мрежата за одобрување на трансакции, со тоа што ќе има многу помала количина на меморија потребна, значи треба иначе да имате многу голема, затоа што нели овој леџер се зголемува повеќе и повеќе, но со вакви шардинг практично ви имате потреба само од едно парче, а тоа е една година наназад трансакции, што е нели доста позитивно, како што вели и он, буквално ќе може било кој да биде нод за Ethereum, и Splurge е практично последниот апгрейд кој што треба да ги
отстрани сите недостатоци на некој начин, да го надгради до степен каде што за сите овие предходни 4 стапки ќе има, така речено, момент каде што ќе се осврнат за подобрување, односно елиминирање на одредени багови, нели, такви работи. Е сега, што уствари EIP представува, веќе објасниме, но како и да, нели, чисто за оние кои што се нови на самиот канал, значи Ethereum Improvement Proposal, за секој различен блокчейн има свој Improvement Proposal. Со тоа што, нели, ако е Cardano ќе биде CIP, ако е Algo ќе биде AIP, се разбираме? Значи тоа е првата буква, секогаш е блокчейнот, додека IP е Improvement Proposal, што уствари представува код, кој што девелоперите го интегрираат во самиот блокчейн на некој начин, нели, зависи, со цел да или отстранат некој негативна последица, баг, или пак да го подобрат самиот блокчейн. Со тоа што овој последен, да речем, EIP Proposal 4844 е направен во чест на овие два Ethereum ресерчери, Proto Lambda и Dankrad Feist. Мене, дали ова име не знам, ми знае како да е прекар, нели, она синоним, псевдоним, но нели, кој го знае. Па поради ова и се нарекува Proto Dank Sharding. Е сега, што истиот представува? Значи, основен тип на шардинг, ова беше првиот практично пропоузал, првиот начин на кој што очекува тоа да го направат, беше да имаме различен тип на шардови, значи тоа се, така речено, мини Ethereum блокчени, кои што имаат своја група на валидатори и имаат своја група на трансакции кои што ги валидираат, со цел да имаме, така речено, повеќе мини екосистеми кои што во исто време практично прават нови блокови со нови трансакции. Со тоа што сите овие блокови евентуално се враќаат назад на самиот Beacon Chain, односно тоа е основниот блокчейн на Ethereum, каде што се запишуваат сите трансакции во целата историја на Ethereum. Така да, ова беше основното како треба да изгледа шардингот на самиот Етериум, со тоа што не очекуваат да има од 1 до 64 различни шардови, со цел да имаме целосна диверсификација, изголемување и на брзината, и на намалување на фито. Но, како го реши тоа, уште по-добро? Со тоа што ако беше стандарден начин на шардинг, се тоа требаше да биде целосно фасилизирано од страна на Етериум. Односно, сите овие шардови се практично Етериум, и сите овие на крај ги запишуваат своите трансакции во еден блок на Beacon Chain. Но, го реши тоа поинаку, преку користење на Layer 2 солуции, што е многу позитивно за нас и сите они кои што поседуваат Arbitrum, Optimism, Matic, или пак има и некои други, како што е Mutable X, например. Сите овие Layer 2 солуции ќе имаат енормна корис од ваквата солуција. Зошто е тоа така? Значи, погледнете како интересно го среди е тоа. Значи, обична, нормална трансакција, така, во оваа ситуација ќе биде малку видоизменета, на која што ќе биде додадена одредена, како што они нарекуваат, блоб или маса. Во оваа ситуација блоб би било ова на некој начин лигава маса, така речено би било во превод за оние кои што не знаат англиски. Зошто се однесува така? Затоа што ова е практично одредена маса на податоци кои што се Layer 2 Rollup солуцијата. Истите ќе бидат додавани на нормалните трансакции со цел да се зголеми количината на податоци кои што може една трансакција да ја носи. Односно, вие имате една нормална трансакција на Ethereum, која што дополнително на неја има уште прикачена ваков тип на маса, која што има одредени различни, сега ова како нормално овие податоци се уствари само други трансакции. Со тоа што на нови начин, сега се враќаме на дело што уствари представува Rollup солуција. Значи, Rollup солуција ни представува, еве како би изгледало тоа. Тоа се уствари трансакции кои што не можат да бидат запишани директно на Layer 1 солуцијата, затоа што би било премногу време, односно истите се трансферира на Layer 2 солуцијата, која што буквално ги собира, да речеме собира 20, 30, 100, 500, 1000 трансакции, и потоа, откако ти ги процесира на Layer 2 солуцијата, со цел да, нели, одземе од работата на Layer 1 солуцијата, ги враќа назад во една трансакција. Односно, сите овие rollups ќе бидат практично процесирани на Layer 2 солуцијата, како што е, например, еве, рековме, Optimism или Arbitrum, откако истите ќе бидат процесирани, како една трансакција се враќаат со еден фи назад на основниот блок. Со тоа што овдека тоа враќање представува овој блоб. Значи, овој блоб се уствари оние rollup солуции кои што моментално ги имаме преку ZK, нели, Zero Knowledge Rollups, како на Optimism, како на Arbitrum, така на Polygon и на Immutable X, кои што моментално се враќаат назад како прикачена блоб
транзакция на основната транзакция и на този начин колко е по-голем овој блоб, толкова повеќе е тваков тип на транзакции можем да прикачиме. Како што кажува овдека Бен Ендингтон, значи буквално овој протокол ќе ги закова овие блоб транзакции, че овие маси на транзакции на основниот блок. Значи вие практично прикачувате уште по-голема количина на транзакции на самиот блок. Е сега, на тој начин вие практично зголемувате многу колку може да има еден блок информации, се разбираме? Значи ако еден блок може да содржи 8 транзакции, а на истиот тој блок вие ставите и блоб со уште 64 транзакции, така, вие сте зголемиле многу колку еден блок у ствари може да поседува транзакции. Со тоа што? Што е разликата? Основниот блок на Ethereum блокченот, тоа некој што е моментално на Beacon Chainот, така, значи истиот секогаш ќе биде запишан и за секогаш ќе стои во самиот блокчейн на Ethereum, со тоа што истиот е и видлив на Ethereum Virtual Machine-ата, односно истиот се процесира на execution layer-от. Додека blobs, значи оваа дополнителна маса на транзакции, не е видлива на Ethereum виртуалната машина и ќе биде запишана само 60 до 90 дена од нивното процесирање, со цел нели, ако има некоја грешка да се утврди сето тоа, затоа е запишано од 60 до 90 дена и потоа ќе биде избришана за да не го преоптеретува самиот Ethereum и истата е запишана на консензус лејер. Така, значи не директно на основниот beacon chain, на основниот механизам на кој што функционира. Значи на тој начин практично се намалува оптеретувањето на самиот Ethereum, со тоа што овие транзакции се чуваат само одредено време во случај да има некаков тип на грешка. Е сега, како ова ќе помогне? Така, значи, тоа е најглавната работа. Што ова уствари ќе направи? Ваквото зголемување на бројот на транзакции, како што можеме да видиме, ќе го зголеми, се очекува, уште на самиот почеток со интегрирање на овој протоденг шардинг протокол, бројот на транзакции во секунда од 15 да скокне на 1000 транзакции. Со тоа што нормално колку поголем е бројот на транзакции, толку помалки биде фи. Така, затоа што вие имате практично со многу помал фи во еден блок запишувате многу повеќе транзакции поради овие блобови и на тој начин вие практично го враќате назад Ethereum во компетативната игра со Layer 1 солуциите. Со тоа што ова е само првиот чекор. Затоа што Surge самиот по себе има неколку фази, со тоа што ова е само првиот чекор, односно протоденг шардинг, истиот понатаму. Значи, погледнете го сега ово. Истиот понатаму треба да прерасне до 100.000 транзакции во секунда. Значи, се очекува кога конечно ќе биде целосно интегриран Deng Sharding, значи така се нарекува целосниот апгрейд, ова е само првиот дел, да порасне до 100.000 транзакции во секунда, нормално со помош на Layer 2. Значи, не заборавайте дека ова не е возможно без Layer 2 солуциите. Затоа што они се тие, практично, она, како да кажам, механизам кој што ги создава овие блобови кои што се прикачуваат на основниот блок. На тој начин он добива на големина на транзакции во секунда, со помош на Layer 2 солуциите и ZK Rollups. Е сега, иако ова е малку глупаво што се кажува, сакам само нели да го демистифицирам, значи моментално слушаме некои ваков тип на глупи изјави, како нели JP Morgan, Jamie Dimon, кој друго може да каже ова, да не забравиме, он очекува целиот овој сектор да оди до нула, ама е многу заинтересиран за тоа дали Ethereum ќе направи outperform на Bitcoin во следниот bull market. Ете, толку се дволични и ретардирани капиталистите што мислат дека сите сме ретардирани. Тоа ако можете вие да го правите на американците, верувам дека на источна страна, посебно кај Словенија од Македонија до Русија, сме многу попаметни за разлика од тие морони и не можете вакви глупости да правите. Зошто го велам тоа? Затоа што ти вчера испаѓаш во Сенат и кажуваш дека дека треба да се банира целиот блокчейн, се што е практично паблик блокчейн, и најаднаш овдека даваш изјава од типот Ethereum, овој апгрейд на Ethereum ќе направи outperform на Bitcoin. Ако оди до нула, што те интересира тебе каков outperform ќе направи? Ти не ли бараш да се банираш? Што има сега ти да даваш изјави и он кажува што ќе биде? Од друга страна, колку е глупава оваа изјава? Па како може да не направи outperform? Кога market cap-от на Bitcoin е 837 милиарди, а Ethereum е 265 милиарди. За Bitcoin да направи дупло од оваа цена, од 42 да стигне до 84.000 цена, он треба да дојде до 1,6 трилиони. За Ethereum да стигне дупло од 2200 до 4400, он треба само 200 милиарди да добие, се разбираме? Значи, нормално дека ќе направи outperform. Сите овие глупости што ги гледам, значи да разговараме за outperform на XRP и Solana, които се на истом рамниште моментално според MarketCap, е друга ситуација.
Ама ти да разговараш outperform, па нормално да ќе направи outperform, има 4 пати по-мал market cap. Значи него му е потребен много по-мал обем на пари, за да скокне на цена. Значи то е глупаво. И посебно кога станува збор за главната банка во Светов. Но нели, тоа е тоа, капиталисти, што да им правиш? Не може без нив, за жал. Е сега, зошто е ова толку битно за нашите портфолио, што е уствари главниот дан за кој што треба да разговараме денес? Како што можеме да видиме, значи, ваквиот тип на енормен обем на трансакции во овие блобови, не само што нормално ќе намали трансакцијата на цената на трансакцијата, односно фито на Етериум, ќе намали и на Layer 2. Layer 2 солуциите и така се ефтини. Пазете, значи, повеќе од 7 пати очекува и на Layer 2 солуциите да се намали цената на трансакцијата. Што значи дека вие ќе имате многу поголем обем на трансакции кои што ќе може да бидат запишани во еден блок и на тој начин, нормално, затоа што ќе има многу повеќе трансакции во еден блок, нема да има потреба од практично, нели, толку брзање на блоковите да практично запишуваат што повеќе и повеќе и нема да има надпревар помеѓу луѓето кои што се обидуваат да напишат трансакција со плакање на поголем фи за нивната трансакција да биде земена во предвид порано. Така, значи тоа е идејата, затоа и имаме повисок фи. Вие практично плакате по голема цена за нодовите да ја земат вашата трансакција прва и дадат приоритет и да биде запишана на блокченот и дели тоа што го праќате да стигне на другата страна. Во оваа ситуација нема да има потреба затоа што ќе имате многу голем обем на трансакции запишуван во секој од овие блокови. Пазете, 600% ќе се дигне значи cost efficiency, значи буквално да се намали така речено цената на трансакциите за 600% и во тоа нормално ќе се зголеми и практично во оваа ситуација бројот на трансакции, значи имаме енормно зголемување на брзината на Етериум. Е сега, зошто е ова толку битно за Layer 2? Значи овдека многу добро така речено сумирал се што е потребно, се што практично овој proposal ќе подобри за Layer 2 солуциите. Scalability improvement. Значи ова е практично надградба за да може да имате што повеќе и повеќе, нели, голем екосистем кој што ќе функционира на овој механизам, така, на овој протокол. Proto-Dank sharding introduction is expected to increase transaction processing speeds and volumes, particularly benefiting layer 2 solutions that build upon the main Ethereum blockchain. Значи, гледате, колку повеќе ќе му помогнат на Ethereum, уште повеќе ќе помогнат на Layer 2 солуциите, затоа што ќе бидат клучни. Значи, гледате дека без нив овој систем нема да функционира. Сега може би нема да успеат сите, останува да видиме, но без нив Етериум едноставно не може да го изведе ова што моментално го прави. Gas fee reduction, намалување на цената на трансакциите. By incorporating data blobs through the activation of EIP-4844, the upgrade aims to significantly reduce gas fees, making transactions more cost efficient, especially for layer 2 solutions. Иста ситуација. Значи, преку овој механизам со интегрирање на овие блобови или маси на трансакции, ќе ги намали цените за газ, посебно во Layer 2 солуциите. Значи, гледате, практично се што моментално е бенефит на Ethereum, е уште поголем бенефит на Layer 2 солуциите. Security advancements, initiatives like EIP-6780, добро, ова се веќе, нели, практично деловите каде што имаме во Канкун или Денкун, како го нарекуваат, improvement, нели, она се дополнителни, како што кажавме, како што се овој proposal и овој proposal, кои што се занимаваат со надградување на сигурноста и оптимизирање на меморијата. И повторно, which will benefit layer 2 solutions that depend on streamlined data management. Односно, ваквото надградување на самиот Етериум во однос на менеджирање на меморијата, повторно ќе има голем бенефит за layer 2 солуциите во однос на оние, како што може да видиме, кои што се, гледаме, поврзани со самиот механизам и cross-chain enhancements. Е сега овдека 4788, ова е повторно уште еден, да речем, различен од 4844, вели, is set to improve the ease and security of cross-blockchain transactions, supporting enhanced interoperability with Layer 2 solutions. Односно, овој дел од протоколот, оваа надграба, исклучиво ке направи надграба на cross-chain, односно поврзаноста помеѓу Layer 2 солуциите Ethereum, тоа се оние, нели, така речено, внатрешни мостови во Ethereum, со цел да ја надгради оваа интероперабилност помеѓу Layer 2 солуциите и самиот нели, Етериум, повторно, значи, ќе помогне на Layer 2 солуциите понатаму да бидат што по-практично, по-добри. Значи, како што можеме да видиме, самиот Канкун, Денкун, како и да го нарекуваат апгрейд, значи, гледате, ги надградува, така речено, горе-доле сите
характеристики на самата Ethereum мрежа, но, вели, reinforcing its status in the digital asset arena and augmenting the capabilities of layer 2 solutions. Относно, една от главните работи ќе биде буквално да ги надгради овие Layer 2 солуции и начинът на кой ще му помага на Ethereum. Значи, гледаме дека овој Denkun, Kankun, како и да се нарекува, апгрейд, е клучен за Layer 2 солуциите да го превземат главниот дел од работата во Ethereum. Енормно битно. Гледаме и сами, значи на нивната официална страна ги има Layer 2 солуциите, кои што моментално се активни. Значи, како што можам да видам, Arbitrum и Optimism се главни. Да не забравяме дека првиот и најголем се уште е Matic, односно Polygon, но верувам дека чекаат да биде надграден, но Polygon 2.0, за да биде ставен нова листа, не знам зашто дека не е. Значи, гледаме дека има и други, како Boba Network, Starknet, значи, како што може да видиме, има доста различни Layer 2 солуции, значи, како што кажав, дека има UWX, кој што се однесува на NFT секторот, но има различен тип на Layer 2 солуции, кои што треба да помагаат во забрзувањето на Ethereum. Значи, гледате, секој од овие, така речено, блокчейни си има различен начин како го прави тоа. Значи, Cardano го направи тоа преку Layer 2 солуцијата Hydra. Значи, имате Polkadot, кој што е Zero Layer, кој што е буквално направен за 100 по-обрго да ги трансактира сите овие трансакции, помоги оние 100 апликации што ги има. Сакам да кажам, секој од овие, на некој начин, блокчейни, посебно кога станува збор за Layer 1, за смарт контракт платформи, си има начин како го надградува ова преку Layer 2. Значи, гледате, значи, буквално секој од нив има потреба од ова што повеќе и повеќе да се, така речено, разгради. Затоа и уште еднаш ќе напомена, значи, ако погледнеме последниот апдейт кој што го направивме негде 2 декември, значи, моментално, сега е повторно така, дори и повеќе има моментално, зашто затоа што Ethereum негде околу 11%, а Polygon и Optimism имам негде повеќе од, како што можеме да видиме, 11%, сега дори и повеќе, негде околу 13%, не е битно, нема некоја голема разлика, но зашто е тоа така, уште еднаш ќе напомена. Клучни ќе бидат Layer 2 солуциите, можеме да видиме, во однос на тоа како ќе функционира Ethereum во иднина. Така да, Layer 2 ќе бидат оние кои што ќе го носат главниот дел од работата. Со тоа и најголемиот дел од fees ќе оди во Layer 2. И колку повеќе се зголемува Ethereum, толку попотребни ќе бидат. Значи, Ethereum не може да функционира без Layer 2 солуциите. Тоа е најбитната работа. Е сега, Polygon Matic, зошто Polygon Matic во најголема количина? Значи, прво да не забораваме дека истиот ќе има надградба, ќе стигне до Polygon 2.0, која што се уште не е најавена, треба да биде негде во почетокот на 2024 година, нормално, сакаат да го направат ова пред да испадне оваа надградба, нели, за да бидат во тек со сите други протоколи во однос на ZK Rollups, нели, затоа што ќе бидат потребни на Ethereum кога се тоа ќе почне да функционира. Со тоа што моментално ќе има надградба и на самиот токен од Matic во Pol, со тоа што новиот токен ќе биде многу по-добар, дури и самиот токен, како што објаснија они, во оваа ситуација, нели, затоа што е Layer 2, значи нема свој блокчейн, ќе биде, прво, ќе има burn механизам, значи се уште не е објаснето, нормално верувам дека тоа се уште се одлучува, значи очекуваат да има burn механизам, сличен на оној кој што моментално е на Ethereum, кој што го прави дефлационен, уште една позитивна работа за целиот овој екосистем. Како што кажав, значи тоа што на краток период од 7 дена истиот трнал да биде инфлационен малку, него ме е на фактот дека на крајот од денот се уште е дефлационен и тоа погледнете, значи од самиот мерч, сега е моментално минус 0,2% дефлација. Што е одлично, значи истиот и понатаму продолжува да биде негативен во supply, односно повеќе да гори отколку што произведува на годишно ниво. Истото се планира да се интегрира и во Pol токенот, односно во Polygon 2.0 и ќе имаме стейкинг, што е многу битно, затоа што сега моментално Matic токените не може да ги стейкате на матичната, не зборувам стейкање на Binance, зборувам не може да ги стейкате на матичната Polygon мрежа, децентрализирано од вашиот cold wallet. Така да во оваа ситуација тоа е многу битно. И нормално имаме други надгради, кои што моментално, нели, сега ќе направиме соодветно видео за истото, но битно е дека Polygon и понатаму продолжува да се надградува. Polygon е првото решение за Layer 2 на Ethereum и понатаму се уште го држи приматот. И Optimism, зошто Optimism? Ви кажав, значи, помеѓу Arbitrum и Optimism, го одбрав Optimism поради една главна причина, а тоа е Coinbase. Значи, знаеме дека Coinbase ќе биде, сакале ние или не, најголемата менувачица во светот, значи тоа моментално не одлучуваме ние, туку BlackRock, Fidelity, Vanguard и останатите веќе имаат одлучено, и тука ние дали сакаме или не, нема, значи гледате како едноставно кога контролирате сите органи во Мурика, ќе си направите хајка, ќе го пикнете Сизи во затвор, крај на муаветот, Coinbase ќе преземе. Како и да е, сите Bitcoin Spot ETFs ќе бидат на Coinbase,
имате нова платформа, која што моментално само што ја најави, на Base сега зборуваме. Така, Base платформата е буквално место каде што се лансираат нови проекти, а Base платформата е изградена на Optimism лејерот. Што значи дека во оваа ситуација Optimism има голема предност пред останатите, затоа што Base платформата на Coinbase, односно ако отидеме base.org, е изградена и функционира целосно на, ако скролнете надоле, на Optimism. Ова е главната причина поради која што го одбрав Optimism, иако неговиот vesting schedule не е најдобар, значи тоа е главната причина поради која што го одбрав Optimism. Заради тоа и ги имаме двата во најголема количина, затоа што очекувам дека во следниот bull market истите ќе направат енормно голем, барем за мене зборувам, профит. Ова не е финансиски совет, ова е моје очекување и нормално моја анализа. Зошто е тоа така? Затоа што ќе се вратиме уште еднаш. Предходните bull маркети, така? Посебно предходниот, кога имавме енормен ран на NFTs, кога имавме минтинг колку сакате, така? Во оваа ситуација, значи, беа енормно големи fees на Ethereum. Сега сето ова ќе оди преку Layer 2. Колку повеќе минтање имате, колку повеќе работа имате преку Layer 2 солуциите, нормално дека ќе расте и потребата и цената на самите Layer 2 солуции. Тоа е моја анализа и поради ова имам околу 11 и повеќе, сега веќе 13% во Layer 2 солуции, односно Polygon и Optimism. Останува да видиме дали сум прав, во секој случај гледаме дека не само јас, туку и нормално нивните девелопери сами кажуваат дека сето она што моментално е подобрување на самиот Ethereum се прави за Layer 2 солуциите. Значи ако ова ви го кажуваат и вие и понатаму не разбирате каде ќе оди главната главниот така речено профит, дополнително, да не забораваме, значи, уште еднаш outperforming, кога веќе разговараме за биткоин и етериум. Значи, етериум има 265 милиарди долари. За вие да добиете, да речем, дупло од вашата инвестиција, исто треба да добие уште 260 милиарди. Така? Ако ги погледнеме, прво, Matic, кој што моментално е на 16-то, односно Polygon, има само 7. Која е разликата помеѓу 260 и 7? И која е веројатноста овој да добие уште 7, а која е веројатноста Ethereum да добие уште 260, така? Значи, многу е поголема веројатност дека Polygon ќе порасне 10 пати, за разлика од тоа дека ќе се случи со Ethereum, се разбираме. И поради оваа причина, за тоа што Ethereum да стигне до 10x, треба од 200 да дојде до 2 трилиона, така? Што е скоро невозможно, барем така изгледа, останува да видиме, може би ќе успее. Зависи како ќе се движат работите со, нели, Bitcoin Spot ETF, Ethereum Spot ETF, во секој случај, за да дојде Polygon до 70 милиарди е многу по-веродостојно, за разлика од тоа да се случи со Ethereum до 2 трилиона. Така? И уште повеќе кога станува збор за Optimism, кој што моментално според својот ЕО, 41 место, со 2 билиона, 2 милиарди. Така? Значи, за Optimism да стигне до Market Cap, кој што го има моментално Matic, има барем 3x од тука, ако не и 4. Така? Значи 4 пати ќе ви се зголеми добивката, ако истиот стигне до 7 билиона, а тоа е многу повеќе од веројатно во следниот bull market. Значи затоа и, нели, гледате, имам поголема количина на Matic, кој што можеби нема да добие толку голема добивка, но е многу посигурен поради тоа што има многу поголем market cap, а имам помала количина на Optimism, кој што може да има многу поголем потенцијал, но, нели, е не толку сигурен како што е тоа ситуацијата со Matic. Така да, тоа е главната причина поради која што можеме да видиме дека имам поголема количина од Layer 2 солуција токени, отколку што имам коини на Ethereum. Тоа ќе се смени, уште еднаш ќе напоменам, значи ова се враќаме назад во однос на практично вие треба да направите диверсификација и да го стабилизирате вашето портфолио во однос на тоа колку сте склони кон ризик и колку очекувате од сите овие коини да добиете профит. Колку помал ризик, очигледно толку и помал профит. Најчесто ризикот во крипто секторот се базира на тоа колку е голем маркет капот на коините. Колку е поголем маркет капот, толку е помал ризикот. Затоа што колку е поголем маркет капот, нормално многу потешко е, да речем, 7-8 милиарди долари некој да ги продаде, за вие практично да изгубите. Така? И колку е помал, многу е полесно тоа да се случи. И падот е многу поголем. И поради оваа причина, што еднаш ќе напоменам, значи треба да направите соодветна диверсификација, треба сами да одлучите според вашиот ризик и, да речам, она што очекувате да го направите во следниот bull market, колку и во што треба да инвестирате. Тоа е моментално мојот начин како јас го правам тоа, секој од вас треба да најде свој начин. Мојот канал е направен со цел да ве едуцира како јас го правам тоа, а вие понатаму сами да одлучите во однос на оваа едукација која што имаме, дали и како да го направите тоа. И уште еднаш ќе напоменам, значи на нашиот канал
много битна работа е тоа што треба да ги знаете. Прво гледам дека многу од луѓето кои што гледаат мојот канал не знаат што каде се наоѓа. Значи знаете дека имаме неколку основни работи кои што ги работиме, меѓу кои имате секојдневни вести и технички анализи кои што може да ги најдете во оваа плейлиста, сите наназад. Потоа имате напреден курс за техничка анализа кој што содржи едукативни материи од се, од економија, од да речем во оваа ситуација, нели, во однос на тоа што обработуваме, дел со да речем како функционира блокчейн. Значи може да најдете многу, многу и техничка анализа исто така и фундаментална. Значи може да најдете многу различни теми кои што ги обработуваме во сите овие 102 видеа веќе. Економски и геополитички, тоа се практично тематики поврзани со конфликтите моментално во светот, кои што на еден или на друг начин делуваат на цената на самиот криптопазар. И нормално подкасти и работа на тимот, ова немаме сега за сега многу овдека затоа што немаме и со кого да правиме подкасти за жал, анализа на коини и токени е главното место каде што може да најдете ова што денеска го зборувавме. Значи веќе имам работено голема количина на проекти овдека, каде што во било кој од овие практично видеа може да најдете по еден од овие токени обработен на нашиот канал и може да најдете техничка анализа со тоа што да речем имате од време на време правиме техничка анализа на група на коини со цел да видиме кој каде се наоѓа и нели што е следно за овие проекти, така да и нормално апдейт на портфолио. Често правиме и апдейт на портфолио со цел да видите што сме купиле, што сме смениле, дали сме додале, нели, која е причината, дали чекаме нешто и така натаму. Значи ова е исто така битно да го следите со цел да имате представа што работиме со нашето портфолио, како би виделе што да правите вие со вашето. И нормално многу битна работа, како и секогаш за самиот крај. Значи кога ги гледате нашите видеа, тоа е само дел од работата на нашиот канал. Многу побитно е да ги следите нашите социјални мрежи. Односно, во дескрипцијата на секое видео може да најдете социјални мрежи кои што би ви препорачал да ги следите со цел да добивате постојано нови информации кои што ги имаме, затоа што не се го ставаме во видео, едноставно немам време да направам толку видеа и во оваа ситуација би било паметно за вас да ги следите нашите социјални мрежи како би ги добивале сите наши апдейти, посебно кога станува збор за нешто итно на пазарот. Дополнително имаме и Rumble канал, ово е бекап канал на кој што моментално додаваме така речено она едукативна 102 видеа серија кои што постепено ги аплодираме и потоа нормално продолжуваме со нормална работа која што ќе имаме и на Rumble и на YouTube, што ви е подобро нормално за вас тоа подобро, ќе си обирате сами. И дополнително, значи лайк, шер, subscribe и комент помага многу за целата оваа материја да биде распространета на сите социјални мрежи, значи не лайк само на YouTube видеото, ако направите лайк и на било кој од нашите постови, ќе стигне до многу повеќе македонци, знаете и сами. Целата наша работа е бесплатна, работиме напорно на тоа да го информираме македонскиот народ за тоа што доаѓа во крипто секторот и на тој начин да добијат многу повеќе информации за тоа што постојано сме последни. Тоа е идејата на каналот и вие можете многу да ни помогнете, односно скоро сме стигнале веќе до 2000 сабскрајбери, дај да направиме 2000 сабскрајбери до крајот на годинава, значи и нели да честитаме едноставно, да се радуваме сите заедно. Ви благодарам на препораките нормално, значи препораката од вас многу значи и на крај нормално, како што кажав, каналот и понатаму ќе остане да биде бесплатен, но доколку сакате, значи имаме една добротворна акција, доколку ви се допаѓа она што го правам за вас, значи да помогнеме на оние кои што им е највеќе потребно, може да ми купите едно кафе или на било кој од овие блокчейн нели адреси кои што може да ги најдете во дескрипцијата на моето видео или пак на оваа апликација Buy Me a Coffee која што помага на дигитални контент креатори. Така да ви благодарам ако ми помогнете, ова се ќе биде направено во една интересна добротворна акција во мојот град, после изја ќе биде тоа направено во февруари, веќе имаме прилика и датуми, така да ќе ги донираме овие средства во едно интересно видео, ќе го направиме да биде нели позитивно за целата заедница, значи во името на целата заедница ќе ги донираме сите овие средства кои што сте ни ги дале моментално со цел да помогнеме на оние помалку среќните. Немој да мислите дека има илјадници евра, значи јас ова дели ќе ви го направам транспарентно, ќе ви ги покажам сите овие адреси, може и сами да проверите нормално и ќе видите дека имам добиено некој, не знам, 300 евра, како и да е, но не е битно, мене ми се многу битни и многу ценети и како такви со срце ќе ги дадам кога ќе дојдеме нешто и од мене нормално во Велес на оваа мисија со цел да помогнеме на нашите дома. Не е многу, но е од сите гемиџи дадено заедно, така да нели, македонец за македонец и понатаму одат гемиџи и по светов, тоа е најбитно и нормално со тоа го завршуваме денешното видео, се гледаме во следното и поздрав од Крипто Гемиџи.